Фиксниот курс на денарот останува стабилен и тоа е услов за стабилноста на македонската економија. Државните резерви во моментов се 3,7 милиарди евра и тие се очекува да бидат стабилни во 2022, но и наредната 23 година. Ова, како што информираат од Народната банка, е дел од извештајот на Агенцијата за кредитен рејтинг Фич, со кој се потврдува и кредитниот рејтинг на земјата. Во извештајот е нагласено сведувањето на основната каматна стапка на историски најниското ниво и очекувањето на Фич за олабавена монетарна политика на Народната банка. И во следниот период, во отсуство на зголемување на стапката на инфлација во текот на следната година и во отсуство на натамошни притисоци врз домашниот девизен пазар. Стои, меѓу другото, во соопштението на Народна банка. Иако со години денарот демонстрира стабилен курс, сомнежот кај голем дел од граѓаните е дека е можно поместување поради економските трендови и пандемијата. Оваа потврда за стабилноста на денарот е клучна од многу аспекти, категорични се познавачите на макроекономијата. На овој начин, македонската економија, иако сериозно разнишена во наредната година, влегува со пристојни шанси да заздрави, да се подобри, а со тоа и граѓаните евентуално да почувствуваат промени во економското сивило.